Заменик амбасадорот и раководител на економскиот оддел во германската амбасада Ханс Хелге Зандер денеска ја посети фирмата ИНАТА, компанија која што поголем дел од својата работа ја поврзува со Германија, односно преку 90% од извозот оди токму за оваа европска држава. Фирмата ИНАТА за германските компании претставува добар партнер и тука вреди да се помогне, изјави заменик амбасадорот Зендер. Die Firma produziert für einige der größten Modemarken in Deutschland. Фирмата произведува за едни од најпознатите германски брендови, на пример како што е Гери Вебер, и индиректно, всушност, создава 3000 работни места, преку која што бројка може да се види еден голем удел на германско-македонските стопански односи. Ние за евентуални прашања кои што би дошле од страна на ИНТ во иднина ќе стоиме на располагање како германска амбасада, исто како и германско стопанско здружение. Сопственикот на фирмата ИНАТА, Никол Чоилиев, му се заблагодари на заменик амбасадорот за посетата и рече дека ваквата соработка ќе продолжи и понатаму. Господинот се интересираше во главном за се она што го работиме, на кој начин го работиме, со кои проблеми се соочуваме, дали на некој еден и друг начин тие можат да ни помогнат. За конкретни работи не сме разговарале, бидејќи конкретните работи ние ги договараме со нашите купувачи, меѓутоа беше еден многу интересен разговор, разговор преку кој едноставно додирнавме многу точки кои на нас стопанствениците понекогаш и ни стават бариери. Едноставно за мене тоа беше еден многу интересен разговор и посакувам вакви разговори почесто да се обавуваат. Со оглед на тоа што фирмата не се наоѓа директно во главниот град на Македонија, додаде Зендер, потребно беше да се увиди како функционира една ваква фирма во помал град како што е Кочани, со цел, доколку истата има одредени потешкотии и точки во кои што може да помогне германската амбасада, со задоволство тие се отворени за соработка и помош.